Добро вечер, драги гледачи и гледачки. Ова е четвртата епизода на Мотокаст. Мотокаст е емисија за моторџии. Во неа, како и претходните епизоди, можете да видите, имаме гости од Македонија и од регионот и со нив споделуваме различни искуства од нивното возење на мотор, доживувања, но секако во иднина ќе се обидеме да проследиме и настани случувања што не се во студио, туку се на терен и ќе ги споделиме со вас. Со Мотокаст ние се обидуваме да ја промовираме мотокултурата и да дадеме придонес кон создавање на еден безбеден и модерен мотосвет. Една од целите на Мотокаст е и рушење на предрасудите и стереотипите што владеат во јавноста во однос на моторџиите. И денеска рековме дека ќе ја посветиме емисијата на тоа како луѓето не гледаат нас моторџиите, од еден аспект што е многу интересен, тоест ќе го анализираме и ќе зборуваме за организирањето на моторџиите, односно на бајкерите, бидејќи во јавноста често пати се појавуваат прашања како на пример зошто возат во група, дали тоа кога возат во група и се организирани во група делува застрашувачки, заплашувачки кон луѓето што се околу, дали се организираат во група за да се бават со криминални активности, дали се тоа банди или се обични луѓе. За сите овие прашања, ние со нашите денешни гости ќе поразговараме, ќе ги отвориме овие теми и ќе видиме што ќе ни кажат. Денеска со нас во студио е Ивица. Ивица е представник од мотоклубот Носачи на крстот и истовремено е секретар на Македонската асоциација на Македонската мотоасоциација. Добро вечер, Ивица. Добро вечер. Најпрво сакам да ви го поздравам новиот подкаст. Се надевам дека ќе ве гледаме често со поинтересни теми. Идејата е супер. Секогаш сме тука да поддржиме. Така да јас сум Ивица, кој што кажавте, доаѓам од Велес, од мотоклубот Носачи на крстот. Сум председател на клубот и сум секретар на асоциација на мотоклубови на Македонија. Благодарам, Ивица. Наш гостин данас е исто тако и Давор, кој долази из Србија. Данас е уклучен онлайн, надам се следеќи пат ќе биде уживо. Са нама Давор е председник Мотоасоциација Србија и Давор, може да се представиш ти. Dobro večer. Ja sam predsjednik Motoasocijacije Srbije, dolazim iz kluba Motoklub Heroes, koji je iz Kobilja, jedno mesto kod Požarevca, opština Malo Crniće. Jedan veliki pozdrav za sve vas, za asocijaciju Makedonije. Evo, ja bih, Davor, počeo sa tobom. Kako je došlo do toga da ti postaneš motorđija ili bajker? Odakle ta ideja? Jednostavno tako dođe. Kako se desilo to? Odakle ta ljubav prema motorima? Pa to je od samog početka. Ne bi sad znao kako to da objasnim. Ja mislim da se s time rađa čovjek. Dobar odgovor. A koliko godina si aktivan motorđija? Pa aktivan od 2004. kada sam položio A kategoriju. Bravo. Ivica, ако те прашам те исто тоа, од каде таа љубов кон моторите? Па, не знам, ја би се сложил веројатно со Давор дека љубовта иде од се раѓаш веројатно со неа, али го имам овој друг пат кажано, мислам дека голем удел има вујко ми на тој возеше мотори и се уште вози мотори, мислам дека од него ти ја пренесе љубов. Да, мислам дека од него ми е земено тоа. Голем дел. Добро, Ивица, ако те прашам, како дојде до идеја да се формира Мотоасоциација на Македонија? Зошто таква потреба да се организираме? Ти си, како што кажа, доаѓаш од мотоклуб, да, организиран, ти си председател на клубот. Зошто се формира асоциација пак сега на мотоклубови? На МК мотоклубови, така. Види, идејата за формирање на асоциација тлееше подолго време, значи не е дека е вчера за денес.
и имавме идејата подолго време, дискутиравме како тоа треба да функционира и фала Богу, еве веќе ја имаме за овие месеци додека постои, функционира беспрекорно добро, јас сум многу среќен поради тоа. Дечките се супер топ, клубовите, односно, значи сите сме унатре баш окей луѓе, функционираме на начин така како што сме се договориле, а потреба има, значи секој пат има потреба од обединување. Добро. Давор, еве ја ќе да продолжим со тобом. Ивица поменува едно реч, да се уединимо. Зашто е формирана Мото асоциација Србија? Кој е cilj асоцијација? Pa to je formirano 94. godine, ja sada nisam bio tada i ne znam pravu istinu, ja to čujem od ovih i onih tamo kao kom i kako priča. Oni su to formirali 94. godine, to je više bio cilj kao kada se Jugoslavija raspala i onda je eto smanjena ta mogućnost putovanja kroz celu državu, nego je smanjeno na Srbiju, onda su oni formirali tu asocijaciju Srbije kako bi se družili, eto, organizovali te motoskupove. Tada je to bilo mnogo manje nego sada i tako u cilju druženja najviše je tada formirana asocijacija. Добро, ово питање поставljeno je puno puta u javnosti, ono što sam i u uvodu rekao, ljudi se čude zašto oni se, motorđe se organiziraju klubove, pa onda i asocijacije i sve veće i veće. Evo, ako te pitam isto oko tvog kluba, koji je cilj ili zašto se jedan motorđije odluči da se uključi u neki klub? U cilju druženja najviše. Tako. U cilju druženja i zajedničkog putovanja. Najviše. Nema tu u našim klubovima, nema ni jedan drugi interes sem druženja i putovanja. Tako, znači taj zajednički interes nas zbližava na neki način. Da, baš tako. Так. Ивица, еве се формираше Мото асоцијација на Македонија. Ако можете прашам, кои би биле целите на асоцијацијата? Со што би се занимавала во една асоцијација? Бидејќи е релативно нова, нели? За разлика од Србија, нели, кај нас е релативно нова. Да. Па видете, например, како што кажав на почеток, значи целта е обединување на сите МК клубови и сега асоцијација како асоцијација нормално е ќе си превземе со себе своји работи. Веќе почнавме со Републички совет, застанавме со полицијата, дававме совети за безбедно возење, да се носи кацига и така натаму, значи тоа е една од активностите, следат крводарителски акции, следат волонтирање на многу други полиња, едноставно да се крене свеста и да имаме безбеден сообраќај. Ради тоа што ја лично сметам дека мотоциклистите не се баш безбедни кај нас. Убаво прашање потегна, ние во претходната емисија зборувавме на оваа тема. Не се безбедни заради другите или заради самите себе си? Како би го објаснил тоа? Па не сакам да звучам лошо, но мислам заради другите. Така, добро. Значи, една од причините зашто јас сум дел од мотоклуб е затоа што кога возев сам некако се чувствував, нели, сам си, не си заштитен, група нормално е по-безбедно. Така. И не само по-безбедно, туку припаѓаш едноставно некаде заедно се организира патување, се дружи со луѓе и така натака, сета тоа е многу поубаво и поинакво доживување. Така. Но безбедноста е веројатно една од безбедноста е прва. Така, најважна. Добре, ваша асоцијација е, како сме рекли, мало искуснија од ова македонска асоцијација се формирала пред кратко време. Шта ради асоцијација или дали има неки активности којима помаже моторџијама, мотоциклистима у нечему, заступа нихове интереси? Или може да нам кажеш кои се клучни активности асоцијација у том смислу? Ево што е поменуo Давор, да се покрене свест, да се промени код луѓе. Ето, било што е оно што вас карактеризира како асоцијација? Pa jeste, to jeste tako. Asocijacija generalno i zastupa te neke bezbedne vožnje
koje se rade po klubovima unutar asocijacije u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Radimo i te kalendare naših motoskupova i neka pravila na skupovima određujemo. Znači, alkohol, da se ne vozi pod alkoholom, da se ne, tako jednostavno, celu tu, kako bih rekao, taj sklop koji ide u tom pravcu, da generalno da ljudi bezbedno stignu kući i da smanjimo, da bude što manje tih saobraćajnih nesreća, kako da kažem. I tako. Tako. Ovo smo delimično i pokrili u prethodnim epizodama, ali nam je veoma važna tema, bezbednost, zato sam i Ivicu pitao da li bezbednost u odnosu na to da smo mi ugroženi od nekoga, rekao je Ivica nešto i ljudi sa strane, ali ono što si ti pomenuo isto, da se ne vozi brzo, da se ne vozi pod dejstvom alkohola i tako dalje, je isto po meni veoma važno u odnosu na bezbednost naše prvenstveno. Pa jeste, baš tako. A da li, recimo... da. Da li smo mi ugroženi kao motoržije? Pa i jesmo. Mi moramo najviše da pratimo saobraćaj, to je jednostavno tako. Dobro. Ne mora nama da preseče put jedan auto ili kamion, može jedna mačka. Tako je. To je. Ivica, da li asocijacija da planira da pokrene некои активности за стапување на интересите на членовите на асоцијацијата, односно на моторџиите? Ова го прашувам бидејќи често пати како ја и моторџија, нели, и човек што вози мотор, често пати се среќаваме ситуации во кои и законската регулатива кај нас не е до крај прилагодена. Знам дека, например, за намалување на патарините долги години се боревме за на крај да го постигнеме тоа и не до крај. И имаме некои ограничувања околу тоа. Например, поминување на граница, ние чекаме цела опрема на 40 степени, никој не пушта да поминеме. Во западните земји тоа е поинаку, имаме првенство. Дали од тој аспект планирате како асоцијација некакви активности за застапување на интересите на моторџиите? Да, секако више тоа ни у план. Секако да го планираме, само не за членовите само на асоцијација, општо на наш интерес е сите мотоциклисти. Така да, искрено ние сме се уште млади, имаме многу идеи, имаме многу ставено на лист хартија, али едно по едно мора да реализираме. Така. Ајде сега да идеме на друга тема поинтересна. Дали има планови или што правите во однос на поддршка при организирање на настани, на собири, со другите клубови, што се случува, нешто актуелно, нешто интересно што би издвоил? Па види, секако дека ние даваме максимална поддршка не само на клубовите што се наши членови во асоцијација, него општо према сите клубови имаме максимален респект. Значи ги посетуваме и нивните настани и имаме почит према сите. Нормално, значи кој кога и колку може, али во глобала од кога сме формирани како асоцијација сме посетиле секаде и се. Добре, дали би могao, ево, да издвоиш, ти како се рекao, има пуно скупова, мотоскупова на кои се иде, кои се организирају, и рекao што да е една од интенција и постојање асоцијации и клубова дружење. Ево, од ове године, дали би издвоио неки скуп кој е теби остao у сеќању, кој е био баш онако добро организиран, нешто, ево, да би узели пример како треба да нешто буде организирано? Pa s obzirom da sam ja prvi put ove godine išao u Sveti Nikole, meni je to baš ostalo onako, ostavilo na pozitivan utisak. Ајде, испричај нам мало шта е било, што е оно што е тебе импресионирало у Свети Николе на том скупу? Pa onako posjećenog skupa
I cela ta organizacija, eto, svaka čast momcima iz kluba i gradu. Mene impresioniralo to što je ceo grad došao na koncert uveče i mladi ljudi i deca sa majkama i stari ljudi, eto to nisam viđao na svakom skupu, eto to me baš najviše ovako impresioniralo. Dobro, znači bilo je jedan skup koji je u Makedoniji u stvari bio organiziran. To ti je ostavio utisak, to je super. Tako malo drugačije od ovih skupova što sam obilazio. Baš po toj poseti tih ljudi iz grada. To nije na svakom skupu tako. Da. A Ivica, ako te prašam, jaz како што дознав од Македонската асоциација, веќе е воспоставена соработка помеѓу Македонската асоциација и Српската асоциација. Да. Која е целта? Зошто влегуваме во вакви соработки регионални? Што сакаме да постигнеме со тоа? Па нормално, како што реков, обединување е права ствар што треба да не се деси. Убаво е тоа да се Македонската и Српската асоциација да се здружат, да бидат заедно, што би рекле и за дај Боже и за не дај Боже. Значи едноставно тоа ти е супорт, возиш по Србија, имаш асоциација, имаш супорт, имаш на кого да се јавиш, што год да се деси, крај крајава и за друштво за пиво. Значи нема ништо лошо у тоа да се фузираат две асоциации. Тоа е многу добро, јас не викам дека тоа е лошо. Тоа сакам да кажам, значи и за дај Боже и за не дај Боже. Така. А што е со останатите асоциации? Добро, имамо контакт, ево, со Македонском асоциацијом веќе е успоставljena одреđена сарадња. Ево, Ивица каже, биќе дружбе и свега. Дали са осталим асоциацијами или дали постои у регионот асоциације на овом ниво, као што е у Србија, као што е у Македонија? У Црној Гори, у Босни, у Хрватској, не знам. У Хрватска постои. Па, ја не знам да постои у Хрватској асоциација на МК клубови. Добро, а у Босни? Јели имамо таква нешто? Па ја мислим да нема, с обзиром да ми имамо у асоцијација Србије клуб из Републике Српske Источно Сараево, он е члан наше асоцијације, сад не знам овамо у федерацији дали има асоцијација. Питам затоа што по мени ова што се догаѓа и ова сарања што е испоставljena е одлична и тако треба да биде. Дали имамо асоцијација со кои би могли, значи све измеѓу себе да склуче неки споразум, едноставно да постои сарадња. Ино што каже Ивица, да каде идеме у посети Црбија или Црногор или Босна, било где да имамо со ким да се поентата на возењето е тоа, да се дружим. Дали имате неке заеднички активности планиране са измеѓу две асоцијации? Било кој, еве, Ивица, можеш ти да говориш ако сакаш. Па заедничка активност, не знам, може би треба прво да го официјализираме моментот, како што кажа Давор, они ќе дојдат во Македонија, чим малку здивне сезонава со собири и со обврски, така да од тогаш натаму би можеле да размислуваме што и како би реализирале заеднички. Ми радимо, evo kao i svake godine i ove godine 20. međunarodni motoreli i motoasocijacije Srbije koji će ići u Bugarsku ove godine. Pa smo mi iz upravnog odbora razmišljali da to predložimo i eto za sledeću godinu u saradnji sa asocijacijom Makedonije da zajedno učestvujemo u tom jednom reliju turističkom. Tako da ćemo o tome opet razgovarati na sastanku. Naprimjer da se vozi Grčka na more i eto prođe se kroz Makedoniju i zajedno sa ljudima koji imaju to u interesu da krenu iz Makedonije u taj reli, može da se može tako jedna vrsta saradnje da se odradi. Добро. Ивица, во мотоасоцијација на Македонија колку клубови се вкупно за сега 11. 11 клуба.
Во овој момент се 11 клуба. Добро, а имаме представа колку отприлика би требало да бидат раздвоено? Леле, не знам искрено колку, знам дека 12-тиот ни е на прагот, а колку ќе бидат, нели, идејата е да бидат сите. Така. Да се сложиме и да бидеме сите заедно. А имаме ли идеја, јас не знам искрено, те прашувам колку клубови, МК клубови има во Македонија? Има Грубо, не мора точната бројка. 21 или 2. Добро, значи веќе сме половина и одиме над половина. Да. Добро. А имаме ли, јас се обидов да најдем една информација, многу ме интересираше, колку моторџи има во Македонија. И ќе ти кажам, дојдов до една статија во некој вестник, каде што стоеше дека во Скопје има 15.000 мотори. Добро. Предпоставката, да речеме дека барем 30.000 има во Македонија. Ајде, пола нека се Скопје, пошто пола има надвор, можеби и повеќе се, ама не знам, нема и проверена информацијата и не гледам како да ја проверам, се обидов. Дали имаш представа, бидејќи си дел асоциација, дел клуб повеќе подолго од мене? Види, ја прво мора да дефинираме што е собственик на мотора, што е моторџија. Добро. Така да собственици на мотори може да имаме и 35.000, не знам. Добро. Искрено, ја идам од Велес и знам дека у Велес ретко кој нема мотор. А ако ги броиме од сите клубови членови, така мислам дека се многу помал број. Ако зборувам за клубски членови. Добро. А онаа индивидуалци што возат и се дружат и идат по мотособири и така натаму, ја не знам, немам искрено, немам представа. Ја од памет би треснал, не знам, 10.000. Так. Не верувам добро. дека се повеќе од тоа. Види, и 10.000 се сериозна бројка, не велам не, мисля дека Има многу. да имаш некоја информација. Има многу. Колку сме ние мала држава и колку мотори има, тоа е супер, има многу. Али пак ќе речем, ние мора да дефинираме, да видиме кој е собственик на мотор и кој е моторџија. Тука мора да правиме голема разлика. А ако од ова се обидеш, да, ако имаш информација сега како те прашувам, колку од нив се членови во клубови? Таква представа имаме? Па ја мислам дека околу 350. Ради тоа што сега скоро го размислував тоа. 350 членови во клубови, вкупно? Да, да. Во МК клубови, МК. Општо зборувам за сите клубови. Добро. И МС, и МГ. Добро, па ја мисля дека волците, ноклите волци имаат, сами тие имаат 100-200 членови најмалку и повеќе. Овде во Македонија? Да. Не знам, те прашувам. Не сум сигурен за таа бројка. Така, добро. Не сум сигурен. Можда, али ја немам таква информација. Значи од 10.000 грубо моторџи се сведува на 350 грубо членови на клубови. Така. Даваре, ако ти поставим исто питање, колку би отприлике моторџија има у Србија? Или имаш неку представу? Веројатно е тоа хиљаде и хиљаде, али дали имаш представу неку? Па немам тај податак тачно. Мора да има пуно. Ако питам колку, рецимо, клубови укупно чланова имају, отприлике грубо, не е битно. Па ето, неком просеку око 50 у асоцијацiji код нас. Клубови, за njih питаш? Да. Па највеći клуб, највише чланова има мотоклуб Срем, код нас има око 100 чланова. Сад, тако, они у просеку неких 50%, 50, 60, 30, горе-доле. Значи, заклучокот е дека има многу повеќе моторџи од оно што се членови во мотоклубовите. Апсолутно. Сега, дали тие сакаат да возат сами, не сакаат во клубови, тоа ќе видиме, но прашањето следно ми е, и зошто го прашав ова, што би направиле вие како асоциација, па и ние како клубови би требало да размислиме, за да ги придобиеме што повеќе луѓе да бидат членови во клубови, бидејќи зборувавме да се членува во клуб значи повеќе безбедност и едукација на членовите, дружење многу и така натаму. Што би направиле како асоциација за да придобиеме што повеќе членови во смисло на личности, нели, во секој клуб? Види, прво и основно треба тие мотоциклисти да се одлучат дека сакаат да бидат во клуб. Ма свегаш. Значи, ние не бараме никој. Треба некој да дојде кај нас и да ни каже дека сака да биде член. И нели секој клуб си има своји критериуми како примат членови. Така.
Имам јас, имате вие кај вас со клуб, веројатно и Давор има, сите ние имаме некој си статут или правилник по кој се движиме, така да и мислам дека и не е од многу голем интерес да се собираат многу луѓе. Добро. Мислам, не сакам ја да звучи лошо дека ја некого не поштувам и така натаму. Али по моje мислам дека треба внимателно да се бираат кои луѓе ќе носат елек. Може ли ова да не го објасниш малце побо, што значи да носиш елек? Бидејќи оваа емисија е наменета за моторџи, искусни, но и оние помалку искусни, а и за луѓе што не возат мотор. Мислам и цела емисија нема ни стигнали, ќе пробам да бидам краток. Значи се знае прво дека треба да почитуваш правила, треба да почитуваш некоја хиерархија, треба да бидеш добар возач, треба да ги исполнуваш условите од типот старосна, да имаш да бидеш возрастен, односно да имаш положена категорија, да имаш регистриран мотор поголем од X кубици, сега зависи секој клуб у статут има, конкретно кај нас треба да биде поголем од 300 кубици мотор. Има, знам дека сум слушал други клубови, треба да бидат повеќе од 600 кубици, како и да е, значи мора ти да имаш некои критериуми, али пред се треба да бидеш другар и да го сакаш тоа. Така ја размислувам. И така ние функционираме кај нас во клуб. Нас не ни е битно колку членови ќе имаме, нас не е битно колку членовите ќе бидат активни и ќе бидат другари. Добро, ги почитуваат правилата, ќе возат. Точно така. Прво ќе бидат другари. Така. А после тоа ќе ги почитуваат, нели, нормално, потполнуваш пристапница, влеваш у клуб, добиваш статут или правилник, како год да е и кој како функционира, мање битно, али верувам дека сите клубови имаат своји критериуми. Да. И искрено кажано, ќе се повторам, не ќе да звучам лошо, ама и не знам дали се и се што треба да се прибира. Кој што кажав, не секој што има мотор е моторџија. Добро, во овој подкаст секој има право да си го каже своето така мислење. Тоа е моје мислење, не значи дека може да се согласиме, може не. Во е мој став, така. Не ќе да звучам грубо, ама ја така размислувам. Секако требаш да бидеш свој, си кажеш што си мислиш. Тоа е тоа. Имаш право на тоа и така треба да биде. Сега, Давор, ако тебе питам, кои су правила ево код вас да би човек био постao моторџија члан клуба? Јесу то строга правила, нека како тоа изгледа? Ево, треба да дојде некој да биде нови члан клуба, кои су правила? Па, зависи од клуба до клуба, генерално су сва иста правила. Најпред треба волја за тоа. Добро, да. Да човек така има добро волју и да поштуе то неко другарство и тоа е генерално правило. Мора да има наравно А категорiju, мора да има регистрован мотор. To su neke osnove. Sad, pored toga, samo volja. Dobro, sad, ono što, zašto postavljam ovakvo pitanje, ja znam dobro odgovor na pitanje, ja sam član kluba i postao sam član kluba i još uvek sam, ali za one koji ne znaju, nisu u tom svetu, što je ono drugo što treba da ispuni? Evo, dođe kod vas, znači bilo ko ima motor, fino izgleda, registriran je motor u dobrom stanju i zar može tek tako da postane član? Šta drugo treba da ispuni? Što je ono što kao pravila postoje pisana i nepisana jednostavno? Ta neka zajednička vožnja, ta neka zajednička klubska aktivnost, ali ona ko ima generalno volju, on će i da krene, on jedva čeka da dođe taj vikend ili kad već ide klub u neku vožnju pa da krene u vožnju. On ako nema volju, on neće, on će uvek naći neki razlog da ne ide i onda takav čovek i ne može da bude član neke zajednice. Ali generalno многу сакаат такви да бидат членови на таква заедница. И тоа е факт. Тука, Ивица, би те прашал, зошто сакаат да бидат членови? Тоа не знам, тоа не мораш да ги прашаш. Добро, што мислиш ти? Па не знам, искрено не знам. Ако ти не планираш да возиш, ако не планираш да бидеш другар, ако не планираш да бидеш солидарен со сите околу тебе, не знам што бараш таму. Ја не можам да си го објаснам тоа. Пошто види, не е членството у клубот само возењето. Голем дел е, али нели клубот си носи и други активности со себе. Ја пак ќе кажам, јас зборувам прво лице еднина, јас, односно мојот клуб, нашиот клуб. Ние правиме крводарителски акции.
И тука имаш активност. Се случува зимно време. Имаш клубска просторија и таа треба да се одржава. Треба да се средат дрва за огрев, треба да се и чисти, треба да се дружиш, да идеш да се дружиш, треба тој клубхаус веќе кој е отворен треба да е активен. Голем дел е возењето, али не е само возењето. И затоа е мојот став дека не треба баш секој да се прима и не знам колку е паметно да се прави стратегија како да ги привлечеш луѓето. Едноставно луѓето треба да дојдат кај тебе. Самото функционирање на клубот, ако добро функционира, тоа е стратегијата за да ги привлечеш луѓето. А не да правиш нешто посебно кампања. Или може ја лошо те разбрав врска со тоа. Мојата интенција беше да ве испровоцирам двајцата, да ми кажете што значи да се биде член на клуб и дали постојат услови, критериуми што треба да ги исполнат за да станат член на клуб. Например, еве јас ќе се обратам кога гледачите, јас кога требаше да бидам да станам член на клуб, прво изразив интерес до клубот No Limit, каде што сум сега член, и она што ми беше како услов поставено беше не членство, не ми беше понудено членство веднаш, туку ми рекоа ќе доаѓаш неколку пати со нас ќе возиш, да се запознаеме. Период на стажирање. После тој период следуваше договор дека јас можам да бидам придружен член некое време, да возам со нив, да учествувам во све, но нема да бидам полноправен член се до наредна година кога ќе има собрание свикано клубот и кога ќе гласат дали ќе постанам член. Значи тоа е период од една година каде што клубот ме оценува мене дали јас можам да бидам. Исто и ти го оценуваш клубот. Така е. Тоа е. Сега во овој момент јас би сакал и да се обратам и кон гледачите. Доколку имате коментари или прашања еве на оваа тема, ве молам после емисијата кога овој видео ќе го изгледате, во коментари долу поставете прашање или искоментирајте го разговорот доколку сте заинтересирани секако и од нас ќе добиете одговор во некој од наредните епизоди. Јас би продолжил, Давор, ја би со тобом продолжио у еден дел кој е за наш подкаст веома важен и обрачаме озбилно паžnju на тоа, како као клуб и као асоциација бринете о безбедности својих чланова и како едноставно се дешава да будете сигурни да постои, да су безбедни при вожњи, при организирање скупова, дали е некој за тоа одговоран, како тоа иде едноставно? Па ми као клуб ми посеќуваме те безбедне вожњи што е што организуе Агенција за безбедност саобраќаја. Сада бринемо о томе као клуб да едноставно не примамо и не допуштамо у саобраќај луѓе без возачки дозволи. Сад то дал може njemu нешто да се деси у току вожње, то не може нико да спречи. То може да се деси свакоме и мени и неком другом. Не допуштамо људима да дивљају, нарочито када е клубска вожња, када идемо у колони и тако. Гледа се да се држи тако нека брзина како се крене и да заедно сви безбедно стигнемо на cilj. Може ли да поделиш sa nama neko iskustvo, kad se desilo neka neprijatna situacija u odnosu, jer stalno slušamo solidarnosti bajkera, solidarnosti motorđija. Ne može da podeliš neko iskustvo sa nama koje, da li si ti prisustvovao ili si slušao svojih drugara motorđija, šta se desilo negde, kako su drugovi motorđije reagirali? U nekoj nezgodi ili u nekom bilo šta, paru? Kao solidarnost evo od strane prijatelja, drugara motorđija. Pa ima toga i meni se desilo da sam stao na putu da mi je pustila guma i to naišli su dva momaka sa motorima, oni su odmah stali i pitali da li ima problema i pomogli i tako. Ima te solidarnosti među nama. Dobro, Ivica, ja bih te prašao li tebe, može li da izvojiš nekoj primer za solidarnost pomeđu motorđijite, što tebe ti ostavil vpečatok?
Вака, да бидам искрен, у овие 15 години членство, што членувам ја кај со клуб, се радувам што немало до сега некоја фатален удес, некој голем проблем, некој да падне и не дај Боже да се деси уште полоша ситуација, и сум среќен поради тоа. Доста пазиме на тоа како возиме во група и тоа го имаме решено со тоа што имаме капетан на пат, и првиот капетан на пат и сега овој нов капетан на пат, релативно нов, ни се возачи со многу големо искуство. И можеш ли, секако вештини. Да прекинам, може ли да објасниш за гледачите што значи капетан на пат? Капетан на пат, конкретно нашиот клуб, значи дека он ја води колоната, он ја одредува рутата, он ја сетира брзината на колоната, значи он одредува со која брзина ќе се движиме, и сите ние останати си го знаеме своето место у колоната. Се знае кој вози последен, кој вози у средина, што се случува ако некој успори, ако некој убрза и така натаму. Така да, у однос на безбедност, мислам дека тоа не е тоа гаранција дека нема да се деси ништо, ама мислам дека така се заштитуваме повише. А иначе да, сме гледале по пат многу сообраќајки со многу фатални последици, ми се случувало и да давам и помош и се, али не знам, некако и не знам, мислам дека и шо знам. Тука сме, секогаш запираме, далеко било, значи секогаш се запира, гледаш што можеш да помогнеш. Нормално е тоа, со тоа што ние знаеме да помогнеме. Така е. Колку што вие можете. Така, оноа што сме учеле и Црвен крст, и кај нас дури на Собирот имавме некоја презентација од Црвен крст, како се дава прва помош у случај на пат. Така да членовите мои горе-доле мислам не горе-доле, сите го знаат тоа. Така, тоа е едно од начините како да ја зголемиме безбедноста или во случај на незгода да се помогне. Во една од минатите емисии ние во нашата рубрика Мотообјектив зборувавме за соработката помеѓу Мото асоциација на Македонија и Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот. И за првата активност, мислам дека носи кацига се викаше. Да, така. да. Дали покрај соработката со оваа институција имате планирано соработка и со други институции во државата? Така, имаме доста планови, имаме доста с хартија ставено, ама како што ти кажав, ние сме се уште нови, ние немаме ни година ден од кога сме формирани. Јако, кажи ги плановите да ги знаеме. Така да, ајде се да не испане дека шпекулираме и дека па нешто да оствариме, па после да се фалиме. Како викаат, прво рипни па речи оп. Добро, да имаме планови. Причина да повикаме пак да ни кажеш така, што направите. Така, имаме планови и ќе волонтираме на доста места, ќе помагаме. Ние сме за тоа формирани. Така. Даваре, ако тебе питам, ти си поменуo да со нека институција заедно организирате неке догаѓаи или нешто слично. Со кои институцијама у Србија сараѓujete поред мотоклубова и кој е cilj тога? Шта радите у том смислу? Mi sarađujemo najviše s Agencijom za bezbednost saobraćaja što se tiče državnih institucija. Već par godina unazad se borimo da dobijemo tu periodičnu registraciju kao što imaju ove zapadne države, da možemo da registrujemo na mesečnom nivou. Jer mi registrujemo na godišnjem nivou motor, postoje ljudi koji voze 2 meseca, moraju da ga registruju celu godinu. To pregovaramo već par godina unazad, ali to jako teško ide. Dobro, za to treba vremena, ali dobro je. Dobra inicijativa je dobra. Imate saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, recimo, ili sa nekim drugim institucijama? Imamo saradnju i sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i jako dobru saradnju. Imamo i saradnju sa ovi osiguranici za osiguranja, za tehničke preglede i to. Ja sad ne znam kako se tačno zove ta ustanova. A u kom cilju je ta saradnja? Pa isto oko pregovora, oko tih pregovora, to se najviše veže za te periodične registracije. A, tako. Zato što oni imaju njihovu priču da se to ne isplati, a mi sad pričamo kako s ovim drugim državama to isplati, samo nama ne.
Tako. I tako to, kaže jedan skuter u Beogradu ogrebe Audija kome košta branik 100.000 dinara, tom skuteru košta osiguranje 5.000 dinara godišnje ili već 10. I onda nama je to bilo isto skupo, na primjer motor od 1200 kubika u Srbiji treba da se za godinu dana da se plati 36.000 dinara. Oni kažu da zbog tih skutera po Beogradu, pa onda vi dignite osiguranje tim skuterima, ovaj motor od 1200 kubika se ne vozi kroz Beograd. Mislim, iako prođe kroz Beograd, ne vozi se svaki dan da ima, znači oni imaju taj neki procenat koji grebu ti skuteri i ti manji motori, a ne ovi ozbiljni motori koji putuju. Tako je. Znači, to je jedan od problema kod motorđija koji vi kao asocijacija pomaže da se reši. Pa pokušavamo, ali za sada je to tako. Tako. Ivica, od ono što ja se obidam da go sledam preko internet, во главном преку пријатели што се надвор од Македонија, по западните земји, трендот во мотосветот, кај моторџиите по западните земји, се повеќе се насочува кон грижа за заедницата, општествена одговорност, значи што ние како моторџии правиме за нашата заедница, не само за моторџиите. Какво е твоето мислење за она што ние, у Македонија го правиме или би требало да го правиме во однос на општествена одговорност и грижа за заедницата? Па ја мислам дека генерално сите мотоклубови во Македонија, кој повеќе, кој помалку, ама генерално сите се општествено одговорни. Не познавам клуб што до сега нема донирано, што нема направено крводарителска акција. Мислам дека се, за разлика од некои други бранши, сме доста по општествено одговорни. И да не организира тој мотоклуб ништо, посетува настан што организираат на друг мотоклуб што прави некоја хуманитарна акција и да ти го поддржуваат, и тоа е така еден вид општествена одговорност. Така да мислам дека не им фали тоа на клубовите во Македонија. Дека генерално се сите совесни и општествено одговорни луѓе и дека поддржуваат акции и помагаат секаде колку можат, фала Богу. И мислам дека не фали тоа. Барем јас зборувам за Македонија. Така, убав одговор, ми се допаѓа. Даворе, ако тебе питам, трендови у свету су главном код моторџија, да моторџија клубови, асоцијације су друштвено одговорни и дају допринос развоју своја заедница, значи не само моторџиска заедница, него уопште заедница. Дали може да извадиш неки активности кои раде, не само ви као асоцијација, али едноставно моторџија у Србија, нешто значи друштвена одговорност? Има ту разних примера, мада ја могу да кажем да асоцијација е учествувала у тим хуманитарним акцијама максимално, али ми немамо средства из државног буџета. Асоцијација тренутно има едина средства која дају мотоклубови као чланарин. И ми не можемо да помажемо, не можемо да учествуваме у свакој акцiji да помажемо, јер нив има пуно, а асоцијација е една. Ето. Тако е. Десило се да ми помогнемо едној породици, тоест две породице сме помогли. И онда се едноставно јавиле још 4-5 породице и ми немамо довојно средства да помажемо свима. Тоа е главни разлог. Волја имамо, али немамо средства. Добро, битно да имате волју. Тоа е важно. Ивица, дали имаш некаков совет, ајде да речем препорака, ама совет за оние што сакаат да станат моторџии или станале моторџии, ама се уште се неискусни во мотосветот? Што би им порачал ти, како еве, ти рече 15 години веќе си активен, што би им порачал? Што би им порачал? Многу работи би им порачал. Да возат технички исправни мотори, да не брзаат, да си положат, пошто и тоа гледам дека е многу голем проблем. Сега скоро ми каже еден сообраќаец дека, не знам, увелес некои 30-40% од возачите немаат положено А категорија. Значи прво да си положат, да си ги следат правилата, да си ја прилагодат брзината, колку е познаки, колку можат они. Така
да не брзаат никаде со еден збор, да не возат пијани. Тоа е тоа. Убави совети. Даворе, ако тебе питам, дали имаш неки савет за оние кои су нове, млади моторџи, али млади не по годинама, него млади у мотосвету, шта би требало да раде, како би требало да се понашају? Ево, ти како искусен моторџија, шта би саветовao ове луѓе? Ето исто тоа што и Ивица. Најболje да гледају ове стари моторџи и они ќе И да учи од нив. Да. Не брže од живота. Сега наредте, како и во секоја епизода, време е за рубриката Мото и објектив. Проследете ја и се враќаме повторно. Дали некогаш сте се запрашале зошто заедницата на моторџи често се нарекува братство? Ова е тема на денешната рубрика Секогаш еден за друг. Денес ќе ви опишеме еден убав и несекојдневен настан и изворена приказна што навистина ја прикажува оваа врска. Минатата година бањалучките моторџи се собраа да израдуваат другар, односно брат моторџија, со нов скутер, покажувајќи го неверојатниот дух на другарството што го дефинира овој свет. Дека вистинските пријатели се најголема поддршка, потврдуваат и членовите на дури 11 мотоклубови во регионот на Бања Лука, кои решија својот другар, поранешен и сегашен моторџија, Драко Кретич, да го почестат со нов скутер. Затоа морам да ги споменам сите: МК Прњавор 07, МК Чопор Кнешполје, МК Шкорпион Лакташи, МК Исток Бања Лука, МК Хеј Џоу Бања Лука, МК Изгубljeni Србац, МК Стршлен Бања Лука, ФР Влаге Бања Лука, ФР Вуду Бања Лука, МК Точак Прњавор, МК Стадо Градишка и Мајкич Бојан Ямаха Мотошоп. Еве ја приказната. Дарко е родом од Котор Варуш, таму и живее, а со години за секојдневно функционирање користи скутер кој е веќе стар и истрошен. Инаку, Дарко е воен инвалид, кој во несреќен случај во текот на војната ги изгуби десната рака и нога. Но гордо ја носи на својот елек ознаката Байкер 05. Според неговите пријатели, на Дарко навистина му требал нов скутер, а тие решиле да ја покажат дека вистинските пријатели се секогаш тука еден за друг. Мартовското студено време и дождот не ги спречиле да се соберат во Бања Лука и заедно со подарокот за Дарко да тргнат кон Котор Вараш. Според еден од иницијаторите на оваа хумана акција, акцијата започнала спонтано и како што објаснуваат додека седеле на кафе. Виделе дека нивниот брат моторџија објавува на социјалните мрежи дека има стар скутер и дека е во многу лоша состојба. Тој скутер му служел за секојдневно функционирање, односно го користел за да оди до продавница, кај лекар, но и на дружењата кои што моторџиите ги организираат. Овие добри луѓе сумата ја поделиле подеднакво, а од голема помош бил и сопственикот на локалната продавница Ямаха, Бојан Мајкич, кој донирал потполно бесплатна регистрација, но помогнал и при купувањето при што цената излегла пониска, а на Дарко му било обезбедено редовно сервисирање на овој скутер. И не само тоа, за да му го олеснат управувањето со моторот, другарите го преправиле за да може да го управува полесно со левата рака. Секако дека Дарко Кретич го совладеле емоциите кога ги видел другарите и сватил каква група пријатели има околу себе. Тогаш тој рече: да имаш вакви пријатели околу тебе е навистина неизмерно. Ова ми дава ветер во грб да продолжам да се борам за мојот живот. Оваа трогателна приказна сакавме да ја споделиме со вас, за да не се заборави, но и за да се подсетиме дека слоганот секогаш еден за друг не е случаен и кога велиме дека мотосветот е братство, тоа и го мислиме. До следниот мотообјектив, да сте ми живи и здрави. Драги гледачи и гледачки, ви благодарам на вниманието. Со ова завршува четвртата епизода на Мотокаст. Околу овие прашања што ги изборувавме денеска, организирањето на моторџиите, мотоклубови, мотоасоцијации, доколку имате коментари или прашања, сакате да се вклучите во некој клуб или во асоцијација, ве молам слободно во коментари поделу напишете доколку имате коментари или прашање и ние ќе се трудиме во некој од наредни епизоди да ви одговориме. Јас секако да им се заблагодарам на денешните гости, на Ивица и на Давор, што дадоа свој придонес. И доколку ви се допадна на што го гледате денеска, ве молам лайк и сабскрајб на ова видео и секако на социјалните мрежи шеар, за да можат вашите пријатели, моторџи, другари и сите што ве следат на социјалните мрежи да го видат ова видео. Доколку ви се допадна ова видео, следете на наредната недела во истото време ќе се дружиме, а до тогаш бидете ми живи и здрави.